Благодарам. Господинот Крмов загатна едно прашање, имаше сериозни контрареплики. Јас мислев да му реплицирав уште први, меѓу првите се, меѓутоа претставачот не виде, не е спорно. Кога станува збор за делот каде што станува збор за изградба на повеќенационално општество, станува збор за следнава работа, господине Крмов. Таму не е проблем што се доделени половина милион евра за одбележување на рамковниот договор, него ќе се организира Евровизија идната година во Македонија. 500.000 евра за одбележување на еден ден се превише, него проблемот е затоа што во другите ставки, на пример, унапредување на односите помеѓу заедниците, промоција на мултиетничките односи, инфоцентар за унапредување на меѓунационалните односи, средствата, господине Крмов, се на нула. Е, сега, господине Крмов, ве прашувам, како ќе градиме ние тоа мултиетничко општество? Или едно општество за сите, половина милион евра само за едните? Тоа ми беше репликата. Благодарам.